100 милиони евра наскоро на располагање ќе им стојат на општините, поради тоа што тие имаат консултативна средба со министерот Златко Перински. Ние како општина Карбинци, еве да се задржам на нашиот момент, ќе аплицираме со проекти во делот на патната инфраструктура и ова ќе значи еден почеток на уредување во овој дел на проекти и во следната година, кога се очекува оваа сума од оваа годишна 100 милиони да прерасне во 250 милиони евра, така што ќе имаме можност за само година и пол или две календарски години да искористиме ние како општина Карбинци повеќе од 750 илјади евра, која што сума навистина е импозантна. Општините покажуваат подготвеност за реализација на многу добри и издржани проекти, а со поддршка од владата заедно може да направиме многу повеќе за граѓаните и за развојот на секое населено место и општина. Ставањето во функција на овие проекти треба да биде и дел од решението да се намали иселувањето, изјави министерот за локална самоуправа Златко Перински. Во Источниот плански регион велат дека регионот треба комплетно да ја промени својата стратегија. Што значи тоа? Вие знаете дека секако Источниот плански регион е еден од најретко населените региони и бележиме и голем процент во однос на намалување на бројката на населението, така да и овие директни инвестиции, предлог проекти кои што се очекува да имаат реализација почетокот на месец октомври оваа година, секако дека ќе дадат придонес во подобрување на условите и квалитетот за живот на населението. Во однос на анализите кои што ги имаме, секако инвестиции во подобрување на локалната патна инфраструктура се неопходни, не само во однос на овие демографски цели, туку и генерално економски, безбедносни и проток на луѓе. Општините за владиниот проект од 250 милиони евра ќе аплицираат во септември, кога на нивните сметки треба да бидат исплатени 100 милиони евра.